Петок, 4 октомври 2024, термин за дневникот на КТВ. Добра вечер. Интензивно се работи на изградба на нов парк во Кавадарци во непосредна близина до Средното општинско земеделско шумарско училиште Ѓорче Петров. Увид во градежните работи таму извршија градоначалникот Митко Јанчев, председателот на Советот доктор Стојан Чорамов и представници од општинските служби. Оценката е дека и овој дел од градот станува прекрасно катче. Акција за изградба на новиот парк, значи во урбана заедница Страшопинџур, во близина на самото земеделско шумарско училиште. Динамиката во делот на изградбата е во нормален рок. Значи, можам да потенцирам да кажам дека од едно напуштено место, еве сме сега во некоја фаза на повидок кај што горе-доле се гледаат содржините на самиот парк кои ќе ги имат. Значи, двете игралишта, патеките кои ќе ги има паркингот, летниковци, комплетното осветлување, вкупна површина од 12.000 метри квадратни, со инвестиција негде околу 10 милиона денари од Општина Кавадарци, која што планираме до крајот на годината градежните работи да ги завршиме и според временските прилики да почнеме со озеленување на самиот парк, значи ќе биде претежно трвна маса, грмушки, зеленило, цвечиње и целокупната содржина која што треба да има еден парк. Ќе се вклучи и самото училиште во делот на опремувањето на паркот во делот на растенија. Меѓу тоа ќе добие и голема целина самиот кеј кој ќе се гради од Вирес Билински до новата болница и ова урбана заедница која што релативно е нова во општина Кавадарци до пред неколку години значеше за периферски дел на општина Кавадарци, сега добива урбана големина во делот на урбанизацијата. Сите рекреативни качиња ги добива и еве конечно и 12.000 метри градски парк кој што можам да кажам дека за првпат општина Кавадарци после изградбата на постојачкиот градски парк се гради нов комплетен градски парк. Како представник од Советот на Општина Кавадарци и председател, денеска ми е посебна чест, издоволство и посебна гордост. Кога гледам како овие градежни активности во овој дел на градот, кој на жалост во изминатото беше заборавен, со овие интензивни градежни активности добива ново руво. Тоа значи дека во местната заедница Страшопинџур, освен тоа што има разобувување на овој парк од 12.000 метри квадрати, разобувување има на делот од продолжување на кејот до новата болница, што исто така е благодет за овој дел од градот. Тука освен увид во градежните активности, значи како што кажа градоначалникот, во наредниот период ќе има оплеменување хортикултурно во однос на дрва, поставување реквизити на ракометното и на кошаркарското игралиште, така да ова ќе биде едно прекрасно катче хортикултурно уредено заедно со клупи, каде што жителите во овој дел, па и пошироко од општина Кавадарци, може тука да одмараат, да си го поминуваат во својот дел од слободното време, во едно помладата генерација може да рекреира. Да не заборавиме дека ова ќе се поврзи заедно со кејот, каде што ќе имаме пешачка зона која се протега од општа болница Кавадарци па до 12-те другари. Така да сметам дека со воведување на градежните комунални активности за 2024 година, полека привршуваме, тековните активности се одвиваат со сосеканото темпо и има доста голем број на проекти, на што сум посебно горд како председател на Совет за тоа што ова година е поминато, а се надевам дека од нашата работа и кавадарчани се горди и задоволни. Ке продолжиме во тој тек и здраве Боже во наредната година. Започнува асфалтирањето на улиците Личка и Владимир Назор во Кавадарци како дел од програмата за комунална изградба за оваа година. Работите таму ги изведува Жикол, информираат од локалната самоуправа, а од таму информација и дека детското игралиште на улица Бракја Џунови е комплетно уредено. На површина од 185 метри квадратни, деновиве се постави гумена подлога и детски реквизити. Работите ги изведува фирмата Теракота од Прилеп. Во дневникот информации од билтенот на МВР, вчера во 14 часот и 40 минути во Кавадарци полициски службеници од ОВР Кавадарци го лишиле од слобода 21-годишниот АС од Кавадарци поради сторено кривично дело кражба од имот на правно лице од Кавадарци. По целосно документирање на случајот ќе следува соодветен поднесок.
Нокеска во два часот во Неготино полициски службеници од Овара Неготино ги лишили од слобода 26-годишниот ОМ од Градско и 30-годишниот КС од Неготино поради основи на сомнение дека сториле обид за кражба. Околу 1 часот и 30 минути тие биле затекнати од собственикот при обид за кражба во помошна просторија од куќа во Неготино, пошто побегнале, но набргу биле фатени. По целосно документирање на случајот ќе следува соодветен поднесок, информираа од СВР Велес. Министерството за социјална политика, демографија и млади информира дека денеска започна исплатата на правата од социјална, детска и цивилна заштита за месец септември оваа година. Корисниците на парични права кои што поседуваат дебитна картичка ќе може да подигнат готовина на банкоматите на банките, да ги користат средствата за безготовински плаќања во продажната мрежа или преку електронско и мобилно банкарство денеска 4 октомври. Општина Неготино го започна процесот за креирање на буџетот за наредната година со цел да се овозможи и јавноста да се вклучи во овој процес и да се имаат предвид потребите на населението. Општина Неготино упатува јавен повик до граѓаните на Неготино и населените места, до институциите, здруженијата на граѓани, правни и физички лица за доставување предлози од поширок интерес на заедницата и конструктивни идеи за активности. Предлозите можат да бидат од целокупната надлежност, за што подетални информации може да се добијат на официјалната веб страна на Општина Неготино, каде што може да се подигне и пријава со потребните податоци, а рокот за доставување пријава е до 29 овој месец. Го гледате дневникот на КТВ, продолжуваме со останатите содржини. Министерот за здравство Арбен Таравари денеска даде отчет за првите 100 дена. Во своето излагање на пресконференцијата рече дека во овие 100 дена е ревидирана позитивната листа со нови 87 лекови. Укинати се економските директори во јавното здравство, најави 600 вработувања на приватните специализанти. Рече дека биле реновирани оддели во повеќе здравствени установи, набавена нова опрема во клиниките и болниците, како и план за враќање на докторите од приватното во државното здравство. Ова е само дел од сработеното, рече Таравари. За 100 дена владата на Христијан Мицковски и коалицијата не презентираше ниту една конкретна мерка за поддршка на земјоделството. За 100 дена видовме нула мерки и закочени субвенции, рече на денешната пресконференција пратеникот од СДСМ Љупчо Николовски. За 100 дена владата на Христијан Мицковски и коалицијата не презентираше ниту една конкретна мерка за поддршка на земјоделството. За 100 дена видовме само тотална безидејност, непрофесионалност и неспособност. Ресорниот министер е претворен во партиски мегафон. Се занимава со реваншизам кон вработените, со дисциплински пријави, постапки и секојдневно пласира лаги за да ја заскрие својата неспособност и неспособността на неговиот тим. Мицковски се фали со исплатени заостанати долгови, повисоки субвенции или откупни цени, но очигледно воопшто не е информиран за фактите. Да ве подсетам дека со ребалансот ги намаливте средствата во сите програми за земјоделството. Закочена ви исплатата на субвенциите. Ресорниот министер лаже дека има 1 милиарда денари за останати долгови од претходни години. Но да повторам, СДСМ остави чиста сметка со нула долгови за претходните години. Тоа што треба да се доисплати, зашто и со обезбедени пари со ребалансот, се субвенциите од тековната 2023 година, кои што се исплаќаат редовно во оваа година. Но зошто и по два месеци од усвоениот ребаланс, земјоделците не ги добиваат субвенциите на своите сметки? Јас ке бев среќен ако во 2017 година затекнав состојба на нула денари долг, но наместо тоа, тогаш СДСМ за 100 дена имаше обврска и ги расчисти наследените долгови од ВМРО-ДПМНЕ. И тоа за субвенција од 2012, 2013, 2014 и 2015 година. 100 дена ВМРО-ДПМНЕ не објави ниту еден јавен повик за ниту една мерка од ниту една програма. Да подсетам,
Во првите 100 дена во 2017 година објавивме над 10 јавни повици за поддршка преку разни мерки на земјоделството. Но нивната безиденост оди дотаму што укинуваат мерки кои што се од интерес на земјоделците. Како што е најавата за укинување на новиот модел на предвремена исплата на субвенциите, односно на моделот на субвенции кој што е поврзан токму со предаденото и остварено производство од земјоделците. Ова е за да се стави ред и овој модел е направен заедно со земјоделците. Но уште повеќе, со овој модел, на крајот на 2023 година, за прв пат, после 15 години, земјоделците добија 30% предвремена исплата на субвенциите. Денеска имаме најава дека овој модел ќе биде напуштен и дека земјоделците до крајот на годината воопшто не може да очекуваат предвремена исплата на субвенциите. Тоа што го знае ВМРО-ДПМН е да се фали со туѓите перја. Ги критикува огласите и повиците за доделување на земјоделско земјиште, но денес склучуваат договори токму по истите повици и огласи. Ги критикува европските ИПАРД програми, но денес се фалат дека ги склучиле првите договори од ИПАРД 3 програмата, без притоа да проверат и да видат дека уште во март оваа година, заедно со представници на делегацијата на Европската Унија, во Скопје ги доделивме најголем број од договорите по првите повици од ИПАРД 3 програмата, како земја која што прва го објави повикот за ИПАРД 3 и како земја која што лидер во искористеността на европските фондови во земјоделството. Ја критикуваа мерката за зелена нафта за механизација, до денес ги делат картичките низ подрачните единици и тоа селективно. Критикуваа многу мерки, но денес немаат ниту една нова и свежа нивна мерка со која што може да се пофалат. Велат се зголемила откупната цена на грозјето. Да, така е, ама не поради ВМРО-ДПМН, туку како резултат на новиот закон за виното, кој што го донесе претходниот парламент на почетокот на оваа година и кој што е политика на владата на СДСМ. Затоа што ние го слушавме гласот на земјоделецот, на лозарите и креиравме законско решение каде за прв пат е предвидена пресметка на производната цена и за прв пат лозарите имаат гарантирана откупна цена. И тоа благодарение на политиките на СДСМ се реализираше во оваа година. Мицковски вели дека ги зголемил и субвенциите за јачма. Но да подсетам дека и минатата година и оваа година износот на субвенции за јачменот е ист. Односно, оваа година ја препиша истата мерка на владата на СДСМ од минатата 2023 година. Така да, воопшто, не се зголемени субвенциите од страна на владата на ВМРО-ДПМН. Годинава, откупната цена на пченицата е многу пониска од претходните години. Исто така се фалат со дополнителна мерка за поддршка на пченицата. Но таа мерка од 3 денари по килограм е и во 2023 година и истата мерка е и оваа година кога пченицата, односно цената на пченицата е многу пониска. И од овие факти произлегува дека воопшто немаат идеја, немаат концепт и немаат нови и нивни мерки и политики. Што е со откупните цени на оризот, на пиперката, на другите земјоделски производи? Зошто нема гарантирани откупни цени? Зошто нема диалог со земјоделците и креирање на мерки за нивна поддршка? Да подсетам дека во 2017 година, во само првите неколку месеци, креиравме дополнителни мерки за поддршка за сите земјоделци. За 100 дена дозволивте да има рекорден број на пожари во кој што изгоре 9% од вкупната површина под шума во државата. Или имаме повеќе изгорена шума во оваа година од сите 12 години предходно. Грижата за земјоделците не е само за избори или предизбори. СДСМ за 100 дена донесе мерки кои што веројатно нема да може да ги донесат во еден цел нивен мандат. За прв пат, уште во првите денови во 2017 година, воведовме нов модел и ги зголемивме субвенциите за тутунарите. И тоа модел по класи. За прв пат ја зголемивме премијата од 60 на 80 денари. 300% по високи субвенции за оризопроизводителите
усвоивме уште во првите месеци, во првите 100 дена. Во првите 100 дена креиравме мерката која што ја ветивме на земјоделците за зелена нафта. Ја реализиравме и мерката за враќање на персоналниот данок на земјоделците. За младите земјоделци донесовме нова мерка од 20.000 евра грант. Успешно ја започнавме ИПАР 2 програмата со првите огласи, во која што програма станавме после 5 години лидери во целиот регион. Но и ги решававме напластените проблеми, долговите од повардарие. Го решававме Джумајлија и ги исплатјавме за останатите субвенции од сите претходни години. Ова се конкретни мерки за грижа на земјоделците и тоа само во првите 100 дена кои што ги имавме. Земјоделството е еден од клучните двигатели на македонската економија и СДСМ нема да дозволи земјоделците да бидат оставени на цедило и ќе ги искористиме сите механизми како опозиција да работиме во нивен интерес. За успешна земјоделска политика потребна е конкретна стратегија, мерки, политики, а не празни зборови и лаги. Државниот завод за ревизија со сомнеш за објективноста на финансиските трансакции во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во време на СДС и ДУИ и вработување на нестручен кадар, рече на пресконференција Миле Левков од ВМРО ДПМН. Владата на СДС и ДУИ во целост работела незаконски и криминално. Ова не го кажува само ВМРО ДПМН, ова го кажува и Државниот завод за ревизија. И тоа во извештај изготвен во време на СДС и ДУИ, а по кој јавното обвинителство не постапило. Извештај од ревизијата на Државниот завод за ревизија за Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство изразува сомнеш за вистинитоста и објективноста на финансиските трансакции со релевантната законска регулатива. Имено, според извештајот на Државниот завод за ревизија, постои неусогласеност по потребните вработувања во планот за вработување и ангажираните лица, како и недостиг на стручен кадар од областите во делокруг на Министерството. Ова е показател дека Љупчо Дон Николовски го партизирал Министерството и наместо преку конкурс да се бираат нестручните кадри и од струките од кои има потреба Министерството, е вршена тешка партизација и полнење на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство со партиски послушници. МЗШВ, како министерство кое треба да извршува стручни анализи, да креира политики и носи мерки од областта на земјоделството, производство на храна, грижа за водите и шумите, очигледно најмалку имало стручни лица од овие области. Се поставува прашањето, што правело јавното обвинителство по однос на овој извештај? Особено ако се земе в предвид дека истиот изготвен и доставен до влада уште од 2023 година. Зошто една цела година јавното обвинителство молчи и не постапува? До кога молк? Истовремено мора да напоменеме дека неспособноста завршува со СДС. Ние работиме 100% одговорно за твојата иднина. Следуваат информации од спортот. Стартува новата 33-та поред кошаркарска сезона во Македонија. Кавадаречкиот кошаркарски клуб од оваа сезона ќе го носи името Тиквеш Голден Игала и во првото коло го пречекува Пелистер. Овој викенд стартува новата 33-та поред првенствена сезона во најсилното клубско кошаркарско надпреварување во нашата земја, првата лига, и тоа годинава со официјален генерален спонзор МТЕЛ или МТЕЛ како префикс. Првото коло се игра овој викенд, а 5 од 6 надпревари ќе се играат во Скопје. Утре сабота 5 октомври МЗТ ќе стартува одбраната на титулата на гостувањето кај Шкупи. Работнички предводен од нашиот Горан Самарџиев ќе го пречека Феникс, а ТФТ ќе му биде домакин на Куманово. Во недела Чаир ќе го пречека Кожув, а Вардар ќе му биде домакин на Гостивар, екипа која сезонава ќе ја води уште еден кавадарички тренер Љупчо Малинков. Единствениот надпревар кој нема да се игра во Скопје, ќе се одигра во Кавадарци. КК Тиквеш се враќа на кошаркарската мапа и го прати Еуроникел во историја.
Клубот од оваа сезона ќе го носи името Тиквеш Голден Игл и е осетно подмладен, но со 4 американски засилувања. Во првото коло во салата Јасмин, Тиквеш ќе го пречека вице-шампионот Пелистер во недела од 18 часот. Уште едно бледо издание на ракометарите на Тиквеш, екипата на Алкалуид заслужено ги однесе бодовите од Кавадарци во победата од 25-31. Ракометарите на Алкалуид го продолжија максималниот ефект во новата сезона во ракометната Суперлига, откако синоќа во последниот надпревар од петото коло ја запиша и петата победа, ни тоа на гости, кај бледиот Тиквеш со сигурни 25-31. Лидерот мотивирано го отвори над преварот, но и Тиквеш знаеше соодветно да врати. Во финишот од полувремето, Алкалуид ги искористи почетничките грешки на Кавадарчани, па на полувреме резултатот гласеше 13-19 за Скопјани. Екипата на Лазаров предноста од првото полувреме искусно ја сочува во продолжението. Тиквеш во вториот дел имаше неколку налети, но многу подолгата клупа на Алкалуид не дозволи да се врати неизвестноста на средбата. Марко Митев со 6 и Мартин Серафимов со 5 гола беа најдобри поединци во редовите на Алкалуид, додека кај Тиквеш се истакна Обина со 7 постигнати погодоци. Кавадарчани нови бодови во Суперлигата ќе бараат веќе викендов на гостувањето кај Радовиш. Тиквеш во Битола против Пелистер ќе бара излез од кризата. Прволигашите и второлигашите ги сменија термините за одигрување на редовните кола. Заради репрезентативни обврски дојде до рокада на термините за одигрување на средбите од првата и втората македонска фудбалска лига. Тоа значи дека веќе утре прволигашите ќе го одиграат своето девето првенствено коло. Шкупи оди на Мегдан со Брера, Воска го дочекува работнички, Гостивар ќе се соочи со Беса, Вардар ќе игра со првокот Струга, додека Силекс ја пречекува Шкендија. Тиквеш, излезот од кризата, ќе го бара на гостувањето во Битола, кај Пелистер. Сите надпревари од деветата рунда ќе се играат во ист ден, тоа е сабота, 5 октомври, со почеток од 14 часот. Да споменеме дека дисциплинската комисија при фудбалската федерација на Македонија ги изрече санкциите за Тиквеш, Башкими и Вардар Неготино, на чии терени имаше инциденти за време на надпреварите во првата и втората македонска фудбалска лига. Тиквеш доби забрана за 2 надпревари на домашен терен заради инцидентот со судијата на мечот против Вардар, а истото важи и за Башкими и Вардар Неготино по инцидентите на надпреварите со Беласица и ГФК Охрид, кои своите 2 домашни 6 октомври ќе ги одиграат средбите од 7-то коло, а двојките се Борец Скопје, Бргалница Кожув, Македонија Джорчо Петрово Согово, Арсими Вардарски, Беласица Саса, Охрид Новаци, Башкими Победа и во Радовиш екипата на Детонит го пречекува Вардар од Неготино. Третолигашите од групата Југ во недела ќе ги одиграат средбите од 5-то коло. Двојките се Башкими Превалец, Влазними Бучим, Големо Конјари Обршани, Слога во Лажани ќе го пречека Венец, а Пито Гули во Крушево ќе го нагости Росоман, додека Дреново на домашен терен ќе игра со Младост од Кривогаштани. Утре не очекува променливо облачно време со повремени врнежи од дошт, наместа пообилни, проследени со грмежи и засилен ветер, а температурата ќе достигне до 24 степен. На крај сме на дневникот, благодарам што бевте со нас и ви посакувам секое добро со нашата програма.